Гевгелија ќе го деарсенизира бунарското подрачје кај Моин. Бунарите за кои што изминативе години многу пати се издаваше забрана за користење на водата во домаќинствата поради преголемата концентрација на арсен, повторно ќе се пуштат во употреба откако ќе се неутрализира арсенот во нив. Ова е планот на општина Гевгелија, која што во меѓувреме буши нови бунари за снабдување на градот со чиста вода. Два нови извори се градат кај Вардарското бунарско подрачје, со заем од Светската банка и со грант од ИПА фондовите. Ќе се работи за поставување на технологија на самото извориште на бунарот, кај што таму ќе биде отстранет арсенот по современа методологија и потоа ќе протекува до сите водокорисници, водата ќе биде со ниво на арсен нула. Градоначалникот на Гевгелија вели дека ќе се обидат да обезбедат средства преку грантови за реализација на овој проект, за да не се оптеретува општинскиот буџет. Ќе се бараат пари, можеби од општина Гевгелија, не се предвиде нешто во буџетот, ако нема, не може да најдеме други извори, пред нас е фискалната година, може да направиме и ребаланс на буџетот, одредени средства да ги пренамениме за таа намена. Меѓутоа, оптимист сум дека ќе изнајдеме европски пари или пари од донатори, за да може целиот тој проект да не падне на товар на општина Гевгелија, бидејќи сепак се работи за здравјето на луѓето, кое врвен наш приоритет, а таквите програми, животна средина, здравје на луѓето, се често финансирани од европските фондови. Според проценките на општината, деарсенизацијата на бунарите кај Моин ќе чини околу половина милион евра.